Повеќето од нас имаат различни масла во кујната, од сончогледово, маслиново или кокосово, до масло од авокадо. Иако се одличен извор на здрави масти и антиоксиданси, начинот на нивното складирање може да биде клучен за зачувување на квалитетот и хранливите својства. Па зошто често правиме основни грешки при нивното складирање? Многумина од нас мислат дека најдобро место за складирање масло е во близина на релната и ринглата. Сепак, маслото кое е постојано изложено на топлина може брзо да го изгуби својот квалитет. Идеална температура за складирање на масло не треба да надминува 20 целзиусови степени. Ова правило е особено важно за маслиновото масло. Се препорачува да се чува во темно стаклени или керамички садови. Ако некогаш сте посетиле области специјализирани за производство на масла, можеби сте забележале дека тие ги чуваат во посебни кутии што ги штитат од светлина. Освен на светлина и топлина, маслото е чувствително и на воздух. Воздухот може да предизвика оксидација, што предизвикува маслото побрзо да согорува. Затоа е клучно маслото да се чува во добро затворени садови. По секоја употреба, цврсто затворете го капачето на маслото да не дојде во контакт со воздух.